Во рамките на проектот Деловен екосистем како интегриран систем, финансиран преку Интеррег ИПА програмата за прекогранична соработка со Грција, Центарот за развој на Југоисточниот плански регион набави 3D опрема. Набавени се два принтери и скенер, и за таа цел се организираат шест отворени денови на кои бизнис заедницата, млади претприемачи и истражувачи од целиот југоисточен регион ќе бидат во можност и ќе им биде истата достапна да ја погледнат и да видат како истата работи. Оваа технологија, нова технологија, ќе биде достапна понатаму за користење во Центарот за развој за сите оние кои што имаат некоја замисла, имаат некоја идеја, истата да може да ја преточат во некој производ кој што понатаму би можел, на пример, да се произведува. Секој еден кој што има некоја замисла, кој што има некоја нова идеја или можеби, на пример, би сакал да изработи некој прототип на производ, може да не контактира во просториите во Центарот на развој во Струмица, да се договориме за термини и со наша помош и со помош на експерти, истиот производ би можел тука да биде испечатен.